Јас добив како кандидат на СДСМ пред неполни 4 години 27.000 гласа. Каде се сега гласовите на СДСМ и на вас како кандидат, бидејќи имате некаде околу 7.000 гласа и дополнително гласови на ДУИ и на останатите коалициони партнери? Дали си поставите прашање, направивте анализа дека каде и на кое дереже вие како кандидат го доведовте СДСМ? Политички договор е повеќе од јасно дека никогаш немало, затоа што доколку имаше политички договор, ВМРО ке немаше кандидат во првиот круг и ке инкасираме гласови уште во првиот круг, и тоа се само предпоставки, спекулации во јавноста, како што впрочем многу спекулации слушнаме овие денови. Дури врвот го помина вчера шефот на господинот Илиевски, мојот поранешен другар Заев, кој што излезе на митинки и рече Максим спекулира и ке ги брка луѓе од работа, што апсолутно не е точно. Нити сум избркал некој до сега од работа, нити пак ќе дозволам некој да биде променет од својата позиција поради собственото лично убедување на кого дава подршка. Тоа се методи на господинот Илиевски и господинот Спасовски, кои што целиот тек на кампања најгрубо ги злоупотребуваат институциите на власта и во Куманово, буквално овој концепт за наше Куманово се бори со сите, ама граѓаните се на наша страна.